корисно во ова време кај што се помалце и помалце има време и тоа е, мислам дека за секој студент, млад човек, генерално вработен, треба се повеќе и повеќе да се практикува. Справување со приоритети е едно од нив. Свесност за тоа колку часи има во денот, колку од нив се корисни и колку од нив треба да се посветуваат на какви работи. И третото е, според мене, најбитното е дека сонот е база врз секоја активност. Крајно позитивно, со оглед дека ми го задржа вниманието во првиот ден и во вториот ден неговата методологија стана кристално јасна на тоа што пробува да постигне, што пробува да укаже. Интроспективно, корисно и над све човечно направено. Би го препорачал на сите што викаат дека немаат време, а тоа не е точно, туку само не знаат како да се справат.